Во последната спроведена акцијска контрола во областта на сообраќајот 65% од изречените казни се за брзо возење. Имено на 5 август 2021 година секторот за внатрешни работи Штип спроведе засилена акцијска контрола во областта на сообраќајот, при што изречени се 43 мерки, меѓу кои 28 за управување возила со брзина поголема од дозволената, 7 за управување возило без возачка дозвола, 4 за непрописно пристигнување, 1 за нерегистрирано возило, 1 за минување на црвено светло, 1 за користење мобилен телефон и 1 прекршок сторен од возач на мотоцикл. Од секторот за внатрешни работи Штип информираат дека засилените акцијски контроли ќе продолжат и во наредните денови. Апелираат до сите учесници во сообраќајот да возат внимателно и одговорно, почитувајќи ги сообраќајните правила и прописи.